Ja се надевам дека денеска ќе можеме нешто убаво да соопштиме на јавноста. Јас реков сум оптимист дека е возможно да се постигне договор, но денеска имаме уште така еден суштествен разговор, за мене многу важен. Се надевам дека ќе ги заокружиме сите аспекти за да го исполнуваме очекувањето барем на двете страни. Ако денеска се случи, дај Боже договор, ние веднаш тоа ќе го соопштиме со сите детали, а верувам ако има договор, тогаш би требало да правиме агенди.